Да се продолжи рокот на мерката за ѓубривата и да има мерки и за препаратите, бараат од Асоцијацијата на земјоделци. Потпретседателот на Асоцијацијата, Гоце Серафимов, ја поздравува сегашната мерка, но како што вели, не е доволно за да им се олесни работата на земјоделците. Како асоцијација, сега тие бараат исто намалување на маржата на материјалите, како и ДДВ, со што, како што вели, ќе се ублажи ситуацијата на земјоделците. Мерката е донесена да биде до 30 мај, меѓутоа, ние викаме, ако случајно продолжи и натака да расне цената на ѓуброто, тоа тај рок да се продолжи, да не биде до 30 мај, да биде и натака со продолжен рок. Тука станува збор за намалува се маржата со 10% на ѓубривата, исто и ДДВ се намалува. А истото го бараме како асоцијација да истото да се преземе и у врска со хемиските препарати. Па исто да се побара да има намалување на маржата на трговците и да се намали ДДВ-то од 18 на 5%. Иначе мерката е за поздравување, ова што е намалено маржата и ДДВ-то, со тоа што малку ќе се ублажи тај. И натаму Серафимов е согласен, доколку се воведат мерки за хемиски материјали, ситуацијата на земјоделците значително ќе се олесни. Моментално е донесена одлука на влада само за ѓубривата и ние бараме тоа истото да продолжи у континуитет со намалување и на хемиските препарати и на семенскиот материјал. Инаку, според информациите на Серафимов, мерката за ѓубривата е донесена до 30 мај, со која се очекува да има некакви резултати. Доколку и нивните барања бидат прифатени, Серафимов останува дециден дека значително ќе се промени ситуацијата.